Докторите Уголино Ливи, Никола Лакич и Черчек Миха се членовите на странската комисија која ќе ги истражува наводите за непотребно извршени кардиолошки и кардиохируршки операции. Од Министерството за здравство објаснија дека станува збор за реномирани лекари со меѓународни кариери, кои ќе треба да утврдат дали имало медицинска оправданост за извршените зафати. Доктор Уголино Ливи, кардиохирург од Италија, кој има стекнато богато професионално искуство во областа на трансплантација на срце. Исто така, како експерт е член на уредувачките одбори на повеќе европски стручни списанија во оваа област. Доктор Никола Лакич, кардиоваскуларен хирург од Словенија, со повеќегодишно работно искуство на раководна позиција во Универзитетскиот медицински центар Љубљана. Доктор Чечек Миха, интервентен кардиолог од Словенија со долгогодишно искуство на одделот за кардиологија. Овој експерт исто така има стекнато титула доктор на биомедицински науки на Универзитетот во Љубљана. Во известувањето од Министерството за здравство нема коментар за оставката на кардиологот Сашко Кедев од домашната комисија. Кедев се повлече од Здравствениот совет при Министерството за здравство, објаснувајќи дека составот на комисијата не е соодветен за да ги врши контролите. Ве известувам дека се повлекувам од работата на Здравствениот совет на Министерството за здравство, од причина што сметам дека започнатите контролни процеси треба да ги спроведуваат исклучиво компетентни кадри со веќе докажан стручен и професионален кредибилитет. Кедев го отвори случајот со непотребни операции на срце, изјавувајќи дека во приватните болници биле правени операции за кои немало потреба само заради профит. Домашната комисија досега, при проверка на 19 операции, утврди дека 10 од нив биле непотребни. Во меѓувреме до комисијата стасаа и нови претставки, кои допрва треба да се одлучуваат, а конечниот суд треба да го даде комисијата составена од странски лекари. Целиот случај е отворен уште пред половина година, а јавноста и натаму ги чека одговорите.